Добредојдовте во Республика. Секое време има свои карактеристики и опасности, а денеска дури да не постои компјутер или паметен уред на кој што нема инсталирано видеоигрица. Видеоигриците не забавуваат, но за кусо време не вшмукуваат во нивниот свет, па разонодата или забавата станува зависност. Токму за зависноста од видеоигриците денеска зборуваме со Јорданка Черепналкова-Трајкова, психолог, и Блаже Дулев, геймер и дел од филмската индустрија во земјата. Добро дојдовте. Светската здравствена организација неодамна зависност од гейминг ја прогласи за ментално нарушување, а пак Американската асоциација на психолози ова нарушување од бихевиорална природа го спореди низиниот интензитет со интензитетот на коцкањето, дрогата и пушењето. Што ја предизвикува зависност од видеоигриците? Така. Значи, точно, Светската здравствена организација во меѓународната класификација на болестите ја смести минатата година зависноста од геймингот како нарушување, бихевирално исто нарушување на менталното здравје. После подолго дебатирање и расправа на стручната јавност дали е и дали го има истиот интензитет, сепак го стави покрај тоа што 1% од популацијата на геймери ги покажува знаците на зависност, дефинирајќи го како повторувачко однесување, кое што доведува до пречки во сите области на животот на човекот, и неговиот личен, и семејниот, и социјалниот, и образовниот, и работниот. Значи, кога доведува до застој, до нарушување во сите останати. Американската пак асоциација на психијатри се уште го нема ставено во како категорија на ментални болести во нивната класификација за ментални болести, но го стави како уште во 2013 како поле кое што му треба се уште истражувачки докази, но укажа на кои се симптомите, значи кои се поведенијата кои што укажуваат дека станува збор за зависност, вклучувајќи ги оние кои што општо и кај алкохолизмот и кај злоупотребата на другите се најважни, а тоа е нивото на подигнување на нивото на толеранција на субстанцијата што се внесува, значи барање на поголемо количество на субстанцијата и знаците на абстиненцијална криза. Во случајот на геймингот тоа значи обсесивно однесување, постојано враќање кон играта. Фокус, главен фокус во животот на геймерот е играта. Зборува за неа, дискутира за неа и кога не игра, мисли на играта. А во случај кога е депривиран, кога е во неможност да игра, се јавува иритабилно однесување, може депресија, може дури и агресивно однесување доколку е спречен да игра. Оно што исто така се забележува кај нив се и физички проблеми, бидејќи постојано, да речеме, од позицијата на раката на маусот, ако станува збор за игра на десктоп компјутер, може да доведи проблеми до оно што се вика кочење на дланката, болки во грбот, главоболки, потоа откажување од сите други активности кои му носеле предходно и за кои што имал интерес, кои што му носеле задоволство. Ако станува збор за деца, може да биде и нарушување на успехот, намалување на интересот за учење, намалување во сите други активности што представувале хоби. Кои се целите всушност кога се поставува одредена игра? Дали може да препознаем психолошки цели? Нормално дека секоја игра има свои цели, т.е. главната цел се вклучи што повеќе популација која што би играла игра. Секогаш гейминг индустријата е, мора да се спомене дека моментот најбрзо растеща индустрија во светот, може би најголема во моментот. Значи, зборуваме паралелно со индустријата на војната, значи, производството на оружје носи помалку профит од индустријата за игри. Нормално е дека тие вклучуваат, кога имаат толку пари, вклучуваат и врвни психолози, кога во работата на кој начин да ги привлечат нови играчи, да ги задржат играчите и слично. Но, генерално, се дели, нели успехот за победа е секогаш, оној главниот мотив, кој што ги тера луѓето да играат, ама да играат од памти век па до денес. Само се менувала платформата, односно, ако порано играле надвор, некакви си игри со било што, денеска ти игри се заменети електронски, значи на тоа не треба да се гледа како нешто што е премногу, не знам, лошо, затоа што само е субститут, е медиумот, нели, порано
се разговарало пред доган, денес разговараме на телевизор. Субститут на медиуми станува збор. Главната мотивација е желбата за победа, генерално зависно од на која платформа си игрите. Затоа што генерално игрите може да се поделат на она што е игри за десктоп компјутери, игри за конзоли, игри за мобилни уреди, популарни, и игри кои ше се базирани на веб пребарувачи, веб браузер, онлайн игри. Генерално сега скоро сите игри го надмине она што се нарекуваше сингл или соло плей, соло начин на игра, но сам играчот се запознава со една платформа и ја гледа приказната со тоа што е игра играта. Таквите игри задоволуваат брзо и траат кратко. Сега варијантата е да играта трае што подолго. Првите симптоми на ваквите така наречени нарушувања, не би го рекол ментална болест, се забележени на игри кај што компетитивност одеше до многу голем карактер. Беше прва таква игра, може би не голема во светот, со најмногу играчи, World of Warcraft, кој што привлече до толку многу играчи, кои што имаја нон-стоп захтеви сега се пререјд, ама рејдот се пре во 4 сат са бајле во наше време, во америчко време, некој друго време. И тогаш луѓето буквално се случуваше, знам многу пријатели мои кои што навиваа сад во 2 стануваат спиење, прават рејд и слично. Значи, бара свестност во секој случај, нели се што се употребува, може да се злоупотреби. Но со одредена мера на свесност, нормално нема да дојде злоупотреба. Мислам, да, представува и, може би, во поново време имаме игри кои што представуваат и, па дори и овие компетитивни игри, посебно во тоа ново здружување во така наречени гилдови, нели? Секоја игра има некој гилд кај што ти припаѓаш и тоа ново здружување може да значи дека повеќе да се препознае човек или да се пренесе повеќе во гилдот, неголи во нормалниот живот, значи нова реалност. Но имаше еден позитивен пример во Америка, сега баш пред некој ден гледав, кај што дете со церебрална парализа 15 години, еден од најголемите аватари се почина и целата таа зедница му направи аватар пред местото, буквално му направи споменик со аватар, затоа што сите го знаеа, цел свет го знаеше, како еден од најуспешните играчи, детето реално и немаше некаков социјален живот. Да. Социјален живот, реален, но во таа игра он беше еден од најдобрите играчи, нели? Сакам да кажам, човек треба да е секогаш спремен да одреди и да биде паметен или да одреди. Добро, тоа е поедноставно кај возрастните луѓе, но кај децата таа замка е се поголема, поширока и подлабока. Како, бидејќи не постои типичен зависник од било која зависност, веројатно така и со зависностите од видеоигриците. Кои симптоми да ги препознаеме кај децата особено? Споменавте некои од нив претходно. Ги спомнав некои од симптомите, значи повлекување од социјалниот живот, нарушување на успехот во училиште, намалување на дури, незаинтересираност за храна, пропуштање на оброци, некогаш може да се јави и лажење на родителите колку време играл или може би дека потрошил. Има случаи, например, кои што ги знаат картичките, кредитните, броите на кредитни картички од родителите, па си купуваат сами. Иритабилност во однесувањето доколку му се забрани играњето. Губење интерес во други активности ги спомнав и предходно. Тоа се се симптоми. Значи, оно што е клучно и оно што го спомнавте и вие, треба да си ја знаеш границата. Значи, се што е умерено не за џабе се вели златна средина, не може да биде. Има голема, има многу предности играњето и за во потикнување на когнитивни процеси и во социјалниот, во социјалната сфера, ако е во умерени рамки, доколку служи за за добро во развој. За да постигне таа свесност детето, кој што се уште е во процес на развој, се уште нема изградени техники, нема насправување со проблеми, се уште е во љубопитност е нешто го води, од клучна улога е возрастниот, пред се родителот дома, да следи, само да следи што се случува. Има и начини како тоа да го прави родителот. Токму затоа како геймер ме интересира воедност и родител. Сега меѓу децата е популярна Fortnite играта.
кај возрастните е Dota, League of Legends. Колку вие како родител ги користите механизмите за родителска контрола во играњето или пак се служите со некои други средства при ограничување или дозволување на играњето? Многу на тоа се види каква е играта, која е играта, колку време и како се посветува време и разговор. Значи, јас сум строг противник на она забрана, затоа што забраната може само контраефекти да има. Прво, живееме во време на оддалеченост, нели? Зашто луѓето се склони да се најдат во нешто заедничко со другите. Значи, ако ние сме социјално добро формирани и живееме во добро друштво, добра средина или добро семејство, тогаш може би нема да бараме субститут за тој начин на зеништво во друг свет. Нели? Зеништото во друг свет настанува кога човек до некаде во депресија, во некоја мера, па сеја си бара живот негде настрана. Но да се вратам на ова на прашањето, само разговори и следење, нели, ако е, не, черка ми знае се, Roblox да игра, и не е некоја игра, нели, тоа е свет имагинарен, кај шо многу деца се заедно и секој со секого си прави, не знам, се облекуваат. Играчки се пазиш колку време троши таму и како се однесу. Знаеш што е добро, што е лошо. Мислам, не забранувам никогаш, знам да разговарам. Посебно повеќе знам да разговарам со употреба на социјалните мрежи. Децата денеска многу повеќе можат да забегаат во злоупотреба на социјални мрежи, неголи во игри. Совеста и разговорот со родителите е еден од начините како значи да се замени социјализацијата од видеоигрици во реален живот. Вака, значи, ако е ништо, помасовно, значи ако не е проблем на еден родител, не може само од семејството се бара да биде одговорно. Мора да се вклучат сите чинители што учествуваат во развојот на детето. Тука вклучува и градинка, и училиште, и педијатар, лекар, значи секој кој што може од свој аспект да даде некаков совет. Ако е веќе толку присутна појавата, да не речеме масовна или загрижувачка, ама е присутна во скоро животот на секое дете, мислам дека вреди да се обрне внимание во рамки на структуриран начин во рамки на училиште. Дали тоа ќе биде, може да се потикнат децата да направат презентација за своите омилени ликови од игрите, па да дискутираат, тоа да го стават во контекст кој што е обштествено корисен или пожелен, да му дадат смисла и вон светот од игрите. И при тоа детето добива информација дека она што го прави не е толку страшно, не е забрането како што му вика мама или тато дома, не ме престани да играш, ова ќе се случи, она ќе се случи, него е и покажува дека ние сме во тек со настаните што се случуваат во светот. За жал, барем јас не сум свесна, дали кај нас постои било какво истражување во оваа област. Веќе 20 години во светот глобално се прават истражувања. Да, зошто да не направиме, не има и стручни организации, и, дали од невладин или од институции и самите училишта, зошто да не направат барем базични истражувања. Дали има некаква поврзаност помеѓу играњето и како вид на игри, играње и појавата на нели се повеќе растечкото насилство во агресијата кај децата. Пред се улогата на родителот да следи, не да забранува. Јас не сум за тоа дека треба да се забранува, но некакво ограничување дека тоа не е главната улога во главната работа, обврска на детето. Да, па и да следи која игра игра, како влијае таа игра во однесувањето на детето, дали на пример го потикнува да истражува нешто дополнително што е добро, да научи нешто, не знам која е некаква си историска или каква и да е игра, дали ќе оди да побара нешто дополнителни информации или пак предизвикува некое поагресивно однесување. Ограничување на време, такви се сите препораки, дека не само од видеоигри, него воопшто од поминување пред екран, еден до максимум 2 часа. Има и позитивни истражувања, на пример на деца од предучилишна возраст, кога им вовеле iPad-и,
како една од можните играчки што им стојат на располагање, се покажале многу, испитувајќи ги различни, тоа се едукативни игри за зголемување на писменоста, броење, значи за учење за, на се оно што треба да научи детето, се покажале многу игри, кои што предходно се избрани по критериуми, дека имаат и тоа како позитивно влијание, нити предизвикуваат интерес, него нели како шета вниманието на децата на 3-4 годишна возраст, додека интересно и доживува успех, има интеракција, потикнува интеракција помеѓу децата, значи не е по од старт етикетирањето дека игрите се лоши, но треба да се во контролирана и во целна насока, па дури во контекст на образовниот систем. Особено кога ги мерите, тука се надоврзат со полезното дејство на некои од игрите кои што денеска постојат, тогаш можеме да добиеме поделен став, но генерално, зависност од видеоигриците, денеска мотивираше и отворање на клиники по светот во кои што се лекуваат токму оние кои што, да речеме, несовесно ги използуваат овие видеоигрици. Почитувани само начнавме дел од оваа интересна тема која што бара обсежни истражувања. Ви благодарам многу за споделеното мислење. Почитувани, следевте видео подкаст на Республика. Се гледаме повторно.